Дејан Белогазовски од Делчево веќе 14 години се бори за нормален живот, а лекарите во државата бараат начин како да му ги наполнат градите со воздух. Проблемот за Дејан доаѓа по несреќа која ја имал на неполни 4 години, по која, како последица, му останува трајна стеноза, односно стеснување на грло, поради што тој не може самостојно да дише. Од тежината на болестите се здоби со стеноза на грлото. 15 години живее со цевки наречени канили. Специфичноста на повредата која Дејан ја има не може да се коригира во македонските болници. Можност за операција и надеж дека Дејан ќе може самостојно да дише нуди клиника во Виена, но за таму потребни се 18.000 евра, кои семејството ги нема. И ние примаме минимална плата оти сме со ниско образование, 15.000 денари. Живееме по кирија во Делчево, живеевме во стариот пожарен дом, не истераа од таму. Сега ни дадоа стан кај автобуската, али и таму кај плаќаме киријата што е висока за нас. Ние не сме возможни самите да ги собереме, ги замолуваме сите граѓани хумани кои сакаат да донираат на жиро сметка, имаме отворено. Секој ден за Дејан е ново искушение и борба за воздух и живот. Лошата социјална и материјална положба на неговото семејство не му овозможува операцијата сам да си ја плати. Единствена надеж му е хуманоста на луѓето. Уплати за помош на Дејан може да се вршат на жиро сметка 3000 570 75 450615. Комерцијална банка, Сузана Белогазовска.